Почитувани гледачи, вие сте со програмата на телевизија 24 и утринската емисија Македонија денес. Ова е втор ден на национална жалост по големата трагедија која што и се случи на Македонија и страотната сообраќајна несреќа на патот Скопје-Тетово, каде што за жал 14 лица го загубија животот. Програмата на телевизија 24 и на сите радиодифузери е прилагодена во однос на деновите на жалост. Уште еднаш даваме почит кон семејствата на загинатите, сочувство и секако се уште сме во мислите со семејствата и повредените кои што се борат за живот на клиниките. Се надеваме дека состојбата ќе биде подобра во текот и на денешниот ден. Телевизија 24 ќе известува за сето она што се случува околу сообраќајната несреќа која што ја потресе цела Македонија, но и регионот. Ние во денешното издание на утринската програма Македонија денес имаме две теми со кои што секако ќе се потрудиме на некој начин да го тргнеме можеби вашето внимание од она што се случува е поврзано со оваа страотна несреќа. Имаме две теми на кои што ќе разговараме, а исто така се значени за сите вас. Верувам дека ќе останете до 9:30 да го искористите моментот и времето на она што нашата екипа го подготви за сите вас кои што сте пред ТВ екраните. Но на самиот почеток ќе ја погледнеме временската прогноза. Стандардно да видиме какви временски услови не очекуваат во текот на денешниот ден, но и викендот кој што е пред нас. А веднаш потоа се враќаме во студиото со најава за она што ќе може да следите во денешното издание. Започнуваме веднаш со првата утринска тема во рамки на денешното издание на Македонија денес. Верувам дека сте пред ТВ екраните и очекувате да видите што е она за што ќе разговараме. Еве колегите од режија веќе објавуваат темата. Не стивнува епидемијата на морбили, бројот на лица со симптоми на морбили секојдневно се прегледуваат и хоспитализираат во болниците, а најкомплицираните случаи се на клиниката за инфективни болести. Ние во денешното издание на Македонија денес ќе разговараме токму за значењето на МРП вакцинацијата во борба против малите сипаници. Апелираме секако до родителите, до граѓаните на Македонија да навремено ги вакцинираат своите деца за тоа што епидемијата зема голем замав. На почетокот на епидемијата на 3 јануари 15.000 деца во Скопје на возраст до 14 години немаа примено МРП вакцина, а во екот на епидемијата на државата досега се вакцинирани околу 8.500 лица, од кои околу 6.000 се на територијата на град Скопје. Се уште е голема бројката на лицата кои што немаат примено МРП вакцина, а се додека е така, ќе се води битка со епидемијата. Ова утро, токму за МРП вакцинацијата и борбата против малите сипаници, разговараме со директорката на детската клиника, доктор Катерина Ставрич. Докторке, ви благодарам што сте дел од нашата емисија ова утро. Благодарам на поканата и на вистина ова е тема за која што вреди да се гостува и да се зборува и да се одговори на дилемите и прашањата што ги имаат родителите, се со цел да се овој број на невакцинирани деца што побрзо намали. Да, дојдовме до навистина голема бројка, 15.000 на самиот почеток на епидемијата на невакцинирани деца само на територија на Скопје е навистина огромна бројка во која што ете се за жал имавме и смртни случаи од мали сипаници, епидемијата завзема секој ден поголем и поголем замав, борбата кај вас докторите е навистина голема во периодов кој што изминува. Да, меѓутоа, за жал, ова е нешто што се провлекува последните 5 години поинтензивно. Значи, свесни сме дека и ние и во повеќе наврати и предходниве години се апелираше на прогресивниот пат на офатот со вакцината, посебно со МРП вакцината, што за жал сега го даде својот резултат, односно ова што не се случува е епидемијата со морбили. Да, данокот е тој, секако епидемија на морбили, но за жал и веќе изгубени животи. Да, значи до сега има 3 деца починати, тоа се деца под 2 години и всушност таа возраст се највулнерабилни и најчувствителни за лошиот исход од морбилите. И затоа е и целата кампања и воопшто вакциналните календари се базира токму на тоа да децата на година дена ја примат МРП вакцината и да бидат заштитени од разболување. Ако ги видите европските календари, значи во европските земји таа граница од кога до кога се спроведува првата вакцина, тоа е негде
од 9-тиот до 15-тиот месец се спроведува, се прима, децата ја примаат првата доза на вакцина. Кај нас, според нашиот вакцинален календар, тоа е со наполнети 12 месеци, сите деца треба да примат МРП вакцина. Првата доза, а втората е на сотргнување во школа, односно на 6 годишна возраст. Да, но во екот на епидемијата се намалува границата и кај нас. Веќе се очекуваат родителите да ги однесат своите деца на 6 месеци, кои што се на територија на град Скопје на вакцинација своите новороденчиња. Значи, единствен начин да ја спречиме оваа епидемија да се шири е вакцинирањето. Немаме друго оружје со кое што можеме да се бориме против епидемијата. Се додека сите деца не се извакцинираат, ние ќе ја имаме епидемијата и ќе го имаме ризикот да имаме смртни случаеви. Така да и ова е еден апел до сите родители кои што не ги вакцинирале своите деца да ги вакцинираат. Све што можеше да се направи, здравствените власти и здравствените работници го направија. Меѓутоа, сега на вистина ни треба една соработка, една поддршка, еден диалог со граѓаните, со родителите, да на вистина сега од нив е потребно да одговорат на овие наши барања и апели да ги вакцинираат своите деца. Се симна границата на 6 месеци затоа што имаме се повеќе и повеќе тие такви доенчиња кои заболуваат од морбили, каде што на вистина морбилите можат прво да предизвикаат сериозни болести, второ што на вистина може да го загрози животот на детето и најголемата смртност е до 2 години. И од бронхопневмонија, која што многу родители ќе речат па добро, бронхопневмонија нашите деца имале до сега, меѓутоа морбилите се смртно, е смртоносна болест. Значи, ако ги погледате информациите од Светска здравствена организација, во сите земји каде што имало епидемија на морбили се регистрираат смртни случаи и во развиените земји. Секако во земјите во развој тој процент на смртни случаи е многу повисок него во развиените земји. Да, и во нашето соседство секако се забележани голем број на жртви од мали сипаници и морбили. Истата слика да. Се пристикува и кај нас. Во секој случај морбилите земаат една широка епидемија на територија на Скопје пред се. Каква е состојбата во останатите градови низ Македонија? Па низ Македонија се уште, да речеме, е под контрола, затоа што епидемијата е локализирана сега се уште во на територија на Скопје. Има поединечни случаеви на деца кои што биле хоспитализирани на детската клиника или на клиниката за белодробни болести Козле, кои што не се од Скопје, кои што веројатно во комуникација, во контакт со здравствените работници и во здравствените институции може. Меѓутоа, да бидеме свесни дека сега више и самото присуство во градот на некој начин сите деца се изложени на ризик да добијат морбили. Затоа што не знаете кој е во период на разболување или болен со морбили. Кога ќе се осипе, тогаш веќе е јасно дека се морбили. Но тогаш е веќе доцна во тогаш секој случај. Тогаш е веќе доцна. Да. Кои се најчистите коментари на родителите со кои што, како што вие кажавте, барате соработка да имате навистина голема борба да докажете дека само со вакцинација може да се спречат малите сипаници? Кои се нивните најчести одговори зошто до сега не го вакцинирале детето? Па секако тука се стравовите. Стравовите, значи, некој лошо искуство во семејството со некои болести, влијае врз одлуката на родителите да не ги вакцинираат своите деца, недовербата во здравствениот систем, различните информации кои што ги добиваат од различни места, секако дека и социјалните мрежи тука имаат многу големо влијание, посебно оние групи кои што се против вакцинациите, каде што на вистина излегуваат со информации кои што не се проверени, не се научно валидни. Има поединечни случаи кои што се објавуваат во научната литература, меѓутоа, наспроти тоа, оние студии каде што имаме голем број на деца испитаници, квалитетни студии, не покажуваат поврзаност. Стравот е со аутизам, стравот е со одредени заболувања, така да
И во сите документи и на Светска здравствена организација и на центрите за контрола на болест, кои што го пратат интензивно тоа, не се најдени докази за поврзаност на вакцината со аутизам. Свесни сме дека има се повеќе аутизам. Вие ако видите, има голем процент на родители кои што имаат деца со аутизам, а не се вакцинирани. Значи, не можеме тука да ја обвиниме вакцината дека е директно поврзана со аутизмот. Меѓутоа, пак ќе речам, апелот е голем, навистина ни треба соработка, доверба со од страна на родителите да помогнат во прекинување на епидемијата. Единствен начин е вакцинацијата. Границата ја симнавме од 6 месеци нагоре, затоа што и во услови на епидемија и такви се препораките на Светска здравствена организација. Со тоа што факт е дека децата под 12 месеци, од 6 до 12 месеци, не се способни да создадат квалитетен имунитет од вакцината. Затоа и оваа вакцина се смета како нулта вакцина и сите тие деца што ќе примат, што ќе бидат вакцинирани во овој временски период од 6 месеци до 12, после тоа треба повторно на 12 месеци до 15 да примат уште една доза МРП и останува на втора, трета доза што би ја примиле на 6 годишна возраст. Не велам дека вакцината нема да ги заштити доенчињата. Меѓутоа, тој имунитет е краткотраен. Година дена ќе бидат заштитени. За да може подолг временски период, затоа се препорачува на после во наполнување на една година да се прими уште една доза. Да. Во стравовите го споменавте и ја споменавте и недовербата во здравствениот систем од страна на родителите. На кој начин сега делувате и сакате да ја вратите довербата во здравствениот систем и во сето она што како услуга го добиваат пациентите? Значи, здравствените власти навистина се трудат да бидат достапни превентивните тимови, се воведоа и втори смени, се одржа под покровителство на Министерство, се одржа една работилница, едукативна работилница со сите доктори кои работат во превентивните тимови на град Скопје. Сите оние дилеми и прашања што ги имаат родителите се дискутираа со колегите. Така да, на некој начин, мислам дека и колегите кои што работат во вакциналните тимови, во превентивните диспанзери, се спремни да одговорат на сите предизвици, прашања и дилеми кои што ги имаат родителите. Постојано сте на работа, постојано сте активни, сакате да делувате на свеста на родителите од значењето, тоа можеме да го приметиме од заложбата која што имате и медиумите, она што го пренесуваат. Сите вие кои што сте вклучени во вакцинацијата, верувам дека е исклучително тежок период, се борите со многу нешта во дадениот момент за да се елиминира и да се запре оваа епидемија. Да, затоа што пак ќе речам дека ние навистина превземаме многу мерки на самата клиника за да го спречиме ширењето на морбилите кај деца кои што доаѓаат, кои што имаат потреба на клиниката. Знаете дека и последниве денови ги откажавме закажаните термини преку мој термин, прегледи, затоа што не сакаме да ги изложуваме здрави деца кои што доаѓаат на контрола заради одредени други здравствени проблеми, непотребно да ги изложуваме на ризик, да ги ставаме во ризик да заболат од морбили. Исто така и добар дел од другите пациенти кои што имаат хронични заболувања, на некој начин гледаме колку што може пократко или консултација по телефон, значи, све што можеме да одложиме, што не е непотребно да во моментот го завршиме, го одложиме. Секако тоа значи одредено и за тие деца кои што им ги одложуваме протоколите, сепак и тоа влијае на нивната здравствена состојба. Но повторно ќе кажам, сите овие мерки се превземени токму поради тоа најризичните деца да не ги изложуваме на можност да се разболат и евентуално да имаме и смртни случаи.
Да. Тука ќе ги отвориме секако и телефонските линии за гледачите кои ќе средат утринската програма на телевизија 24 Македонија денес. Доколку имате некое прашање поврзано со МРП вакцинацијата и борбата против малите сипаници, ве очекуваме да се јавите во рамки на разговорот со доктор Катерина Ставрич, директор на детската универзитетската детска клиника во Скопје. Епидемијата е распространета од оние најмалите новороденчињата кои што кажавте од само неколку месеци, но и возрастните секако не се исклучени од епидемијата на морбили, така што имаме и возрастни луѓе кои што се заразени со мали сипаници. Да, за жал имаме и многу мајки кои што заболуваат, значи и мајка и дете се зафатени со морбили. Тоа е оној, ние велеме, предходните години имавме офат со вакцинација 95% и над 95%. Меѓутоа, во секоја генерација, околу 5% од населението не се вакцинирало. И сега, ако тоа го кумулираме уназад години и години, сега токму тие кои што се возрастни, кои што се родители, кои што не се вакцинирани, всушност и тие се изложени на заболување. Затоа и апелот, значи, еден дел се здравствените институции кои што се извор за морбили, затоа што кога ќе ви донесат дете со фебрилно, а во главном се фебрилни деца, вие не знаете кој е со морбили, кој е со грип или со некоја друга вирусна настинка. Така да, ризикот се здравствените институции. Меѓутоа, и јавните настани, каде што имаме голема концентрација на луѓе, родендени, игротеки, собирања, семејни собирања, кои што исто така може се потенцијален извор на инфекцијата. Така да, сега веќе, да кажам, и овие пациенти што заболуваат, не можеме да најдеме каде е точно изворот на разболување. Веќе го имаме и првиот гледач, ни јавуваат од режија. Кој ни се јавува? Ало, добро утро. Добро утро, повелете во програм. Докторката до емисијата, од Веле се јавувам. Повелете? Кај мене синот има 35 години и има две мали деца, едно бебе од 3 месеца и дете од 4 години. Не е вакциниран од МРП вакцина, отиде во Веле да се вакцинира, меѓутоа му рекоа дека не може во Веле да се вакцинира, требало да оди во Скопје. Па би сакал да прашам докторката како да постапи за да може да прими вакцината. Така, ви благодарим за јавувањето. Молам, значи, во принцип, децата се јавуваат во вакциналните тимови, превентивните тимови, каде што треба да бидат вакцинирани. Доколку 4 годишното дете не е вакцинирано, тоа ќе се вакцинира во превентивниот тим. За возрастните, значи, и апелот на Комисијата за заразни болести беше сите од 6 месеци до 49 години кои што не се вакцинирани, треба да се јават за возрастните треба да се јават во центрите за јавно здравје, каде што би требало да има вакцина. Значи дека во Велес нема да може да го направи тоа, кажа гледачот. Има центар за јавно здравје, треба да се обрати таму, евентуално центарот за јавно здравје да набави вакцина. Кај бебињата под 6 месеци не се дава вакцина затоа што се смета, ако мајката е редовно вакцинирана, таа пренесува, да речам, антитела кај бебето, кое што на некој начин го штити бебето од разболување. Меѓутоа, тоа е само под услов ако мајката е редовно вакцинирана. Така да, во тој период и да се даде вакцината, овие антитела кои што бебето ги има во првите 6 месеци, може да го да ја неутрализира вакцината и фактички да нема никаков ефект од вакцината. Затоа е таа граница 6 месеци. Да, имаме гледачи на другите две линии. Го вклучуваме првиот. Добро утро. Дали се слушаме? Ало, добро утро. Повелете во програма сте. Јас сум мајка, повозрастна, меѓутоа ме интересира за мојот син. Тој има 35 години. Уште на година се исфарли. Меѓутоа, докторите констатира дека се морбили и запишаа во квартонот прележани морбили. Не беше во голема мера, но тоа ми беше сообщено, бидејќи се уште детето птица и има природен имунитет. И вакцината не ја прими. Дали сега има можност да се провери дека има некој антител од таа вакцина или може би
би можел да заболи. Однапред ви благодарам. Да, ви благодарам и вам. Дали имаме гледачи на другата линија? Добро утро. Добро утро. Повелете во програма се да ве чуеме и вас, па ќе одговориме. Добро утро, поздрав и до вас и докторката. А јас имам едно прашање, односно за појаснување. Докторката спомена дека треба да се вакцинираат од 6 до 12 месеци, но дека не секогаш се развиваат антитела. Би сакала, ако може да појасни зошто тогаш се препорачува таа возрастна група да се вакцинира. Така ви благодарам за јавувањето. Еве една второто прашање да почнеме, значи не дека не се развиваат антитела, се развиваат, меѓутоа тие антитела штитат многу краток период, да речеме година дена. А од друга страна се доволни за да го заштитат во овие услови на епидемија, да бебето биде заштитено, да не се разболи од морбили. Така да, затоа и ова препорака за вакцинација на бебиња над 6 месеци е за територија на Скопје, каде што и епидемијата. Значи, тоа е во услови на епидемија. Во однос на првото прашање, прележани морбили создаваат доживотен имунитет. Меѓутоа, доколку сака да го провери имунитетот, значи постои затоа што многу вирусни инфекции идат со осипи во раната детска возраст, во доенечката и малата детска возраст. Може да се морбили, но може и да не биле морбили. Постои начин да се направи испитување преку крв, да се види дали родителот има антитела создадено како резултат на прележани морбили. Меѓутоа, и прележани морбили, да кажам, не се, во однос на еве овие деца сега кои што се разболуваат, не е контраиндикација за понатаму да ја примат МРП вакцината со оглед дека не се само морбилите во оваа вакцина, тоа е трипла вакцина, каде што имаме и вакцина за рубеола и за заушки. Така да во еден период после 6 месеци од прележувањето би требало децата да си ја примат МРП вакцината и покрај тоа што прележале морбили. Та, ние се надевам дека гледачките се задоволни од одговорите, секогаш стојат на располагање докторите и на сите пунктови да дадат одговори на вашите прашања и во центрите за јавно здравје каде што може да ги добиете одговорите. Најважно е да сакате да се информирате за вашето здравје и за малите си паници, секогаш епидемијата превзема голем интерес од целокупното население, затоа треба и ние како граѓани да излеземе во пресрет на докторите и со соработка со нив да ја надминеме оваа состојба. Имаме повторно гледач на линија кога го вклучуваме. Добро утро. Добро утро. Кој ни се јавува? Јавува гледачка ваша на телевизија. Повелете? Мајка на 19 месечно бебе. Прашањето ми е до докторката во смисла на примање на вакцината. Киркичката ми ја нема примено МРП-то вакцината. Од причина што на 2 декември доби фибрилни конвулзии, грчеви, од висока температура. И матичниот педиатар не советува до 24 месеци, фактично до 2 години, да почекаме со примање на МРП-то вакцината, од причина што до тога се развивале нервните ганглии, нели, во мозокот, е децата, и да не се предизвика повторно од МРП вакцината овакви фибрилни конвулзии. Што мисли докторката, што би ме советувала за овој случај? Да, ви благодарим за јавувањето. Значи, фибрилни конвулзии се доста честа патологија во раната детска возраст, која што најчесто се јавува тука во првата година, после првата година. Тоа тука постои една предиспозиција, семена предиспозиција за појава на грчеви, меѓутоа фибрилните конвулзии не се причина за да не се вакцинираат децата со морбили. Посебно сега, во услови на епидемија, би препорачала на мајката да го вакцинира своето дете. Ризик постои, значи самата вакцина знае како несакани реакции, очекувани несакани реакции, после 7 до 10 дена од примањето на вакцина, да даде покачена температура. Исклучително ретко и самата вакцина, значи таму кај што имаме и немаме фибрилни конвулзии, може да предизвика конвулзии. Меѓутоа, тоа е многу мал ризик. До сега, како што реков, 6.500 вакцини се дадени и нема регистрирано ни една несакана реакција. Мозокот на децата созрева до 5-та година.
Така да не е тоа втората, третата. Значи до петата година созрева мозокот. Обично овие фебрилни конвузии кај најголем дел од децата се случуваат еднаш во животот и не се повторуваат, меѓутоа кај 30% од децата сепак постои склоност да се повторуваат и во тој случај и детските невролози реагираат со соодветна превенција. Мислам дека независно од оваа епизода што се случила, треба да го вакцинира детето сега во епидемија, бидејќи ако, не дај Боже, фати морбили, тогаш самите морбили се тешки. Не само што го засегнуваат, да ги засегнуваат белите дробови, најчесто бронхопневмонија имаат децата, меѓутоа може да самиот вирус да го засегне и мозокот и кај еден мал дел од пациентите да развие клиничка слика на енцефалит. Така да во овој момент апсолутно е безбедно и пожелно да го вакцинира своето дете со вакцина со МРБ. Да. Што правиме со децата кои што се алергични, често прашање на јајца и како тие да се заштитат од морбилите? И тоа е една, не би рекла заблуда, меѓутоа факт е дека вирусот на морбили е растен на фибробласти, на клетки од пилешки ембрион. И во самото упатство, ако видите, значи, има толку минимални количини на алергени од белка и од жолчка, што се во количини кои што не можат да предизвикаат алергиски реакции. Голем број студии се правени и всушност алергијата на јајце не е контраиндикација за примање на вакцината. Освен тие кои што навистина имале, да речеме, тешки анафилактични реакции на јајце. И тука се под посебен надзор, под посебен, значи до, треба одредени испитувања да се направат и да се и тие деца се вакцинираат во болнички услови. Меѓутоа, алергијата на јајце која што доста често ја има, не е контраиндикација за вакцина. Покажано е дека всушност тие кои што направиле алергиска реакција на вакцината, а тоа е исклучително ретко, 1 на милион вакцини, што е и општо и за било која друга вакцина, всушност направиле алергија на други компоненти кои што ги има во вакцината. Тоа е неомицинот како антибиотик, тоа е желатинот. Дури и деца со тешки алергии кои што се вакцинираат во болнички услови, безбедно ја примаат вакцината без никакви реакции. Така да алергијата на јајце не е контраиндикација. Нема потреба сега, еве во оваа ситуација кога ја симнавме границата на 6 месеци, да се обидуваат родителите да пробуваат јајце, затоа што тоа уште повеќе може да го доведат детето во ризик, да направат алергија. Значи, независно од тоа дали јаде јајце или не, треба да се вакцинира со МРП вакцина. Нигде не стои во сите препораки и упатства дека пред примање на МРП вакцина треба да се проба јајце. Тоа е една заблуда. Постојат ли состојби кои што не дозволуваат вакцинација со МРП? Тоа се исклучително ретки состојби, затоа што сепак се работи за жива атенуирана вакцина. Значи, сите оние состојби на пореметен имунитет, било да е тоа вроден имунодефицитна состојба, вродена имунодефицитна состојба или имунодефицитна состојба во склоп на одредени заболувања каде што децата примаат имуносупресивна терапија. Тоа е, да речам, една група на деца кои што не треба да примаат, да ја примаат МРП вакцината. Трудниците исто така не се препорачува да ја примаат вакцината и во главном се тоа, да речам, некои бака апсолутни контраиндикации. Постојат привремени контраиндикации, сите овие хронични заболувања кои што се нестабилни, кои што се во фаза на испитување од типот на ран конвузивен синдром или некои други хронични заболувања каде што не е стабилизирана состојбата, не би требало да ја примаат. Меѓутоа, и деца со епилепсија, кои што примаат терапија, кои што се стабилни, и доколку неврологот процени дека е во стабилна состојба, може да се вакцинираат со МРП вакцината.
Да. Ве едно од мерките која што ја презедовте на самиот почеток на епидемијата беше забраната за посета на градинка за сите оние деца кои што немаат примено МРП вакцина. Верувам дека тоа помогна во процесот на вакцинација на децата, но се уште бројката е голема и се уште се стремите кон вакцинација на целокупното население. Она што би сакала да ве прашам, едно лице заразено со морбили, колку лица невакцинирани може да ги зарази? Сите. Значи, заразноста е 100%. Ако имате во една средина едно дете, едно лице заболено од морбили, сите што не се вакцинирани во таа средина ќе заболат. Нема тука улога имунитетот, послаб појак. Нема. Апсолутно значи, подложни сите. Заразноста е 100%. И тоа е тоа стравот што сега веќе затоа имаме и се повеќе и повеќе заболени, затоа што буквално имаме една математичка прогресија на ширење на морбилите. И повторно ќе кажам, се додека сите деца не се извакцинираат, епидемијата нема да престане. Само ќе се шири. Да, во секој случај имаме повторно и гледачна линија кога го вклучуваме. Добро утро. Добро утро. Повелете во програм. Поздрави до вам и до докторката. Јас сум мајка на едномесечно дете. Здраво е, меѓутоа се плашам да го однесам на педијатар и на ортопед. А на недела дена треба да се носи на педијатар, на месец дена на ортопед. Имам прележено мали сипаници, сега дали совет од докторката дали да го носам или да причекам малку. Така. Ќе ви одговориме секако ќе дадеме препорака за вас, но најпрво ќе го слушаме и следниот гледач. Добро утро. Добро утро. Повелете? Гледачка од Скопје, ме интересира малата има примерно, значи првата вакцинација МРП. Ме интересира, значи, потоа негде на 6 годишна возраст појави многу алергии во вид на црвенило, значи, на секое овоше што јадеш, значи, се појавуваа плеки по лицето и не ја вакцинираа повторно, значи, за ревакцинацијата. Ме интересира сега 13 години во моментот, дали треба и дали може да се вакцинира воопшто, не сам да се продолжи. Дали има некаква штета или не. Ви благодариме и вам за јавувањето, докторке. Еве, од втората гледачка да почнеме, значи се повеќе и повеќе алергиските заболувања стануваат тренд и во Македонија. Имаме и нутритивни и астми, и алергиски ринити. Значи тоа зборува за една алергиска конституција на организмот. Меѓутоа, детето е редовно вакцинирано, ја примило првата вакцина без никакви реакции, така да апсолутно нема никаква контраиндикација, значи алергиските заболувања не се причина да се одложува или да не се прима вакцината. Безбедно е да си ја прими и втората доза, со што навистина ќе се создаде еден долготраен имунитет, затоа што и вака не целосно завршена имунизација се е во ризик да заболи од морбили. Така да треба да прими вакцина. Во однос на првата гледачка, значи, она има прележано морбили, она што рекавме, прележани морбили или редовно вакцинирани лица создаваат траен имунитет и има доволно антитела. Кај бебињата, трансплацетарно, поминуваат и антитела и на некој начин го штитат бебето, значи бебето има антитела заштитни од рубиола. Во однос на овие превентивни тимови, најдобро е да се консултира, сепак не треба да се одлагаат, меѓутоа треба да телефонски се договори со специјалистите во кој временски период може да дојде за да евентуално нема чекање, нема да не дојде. Во евентуален ризик за контакт со некое болно дете, макар да тоа се превентивни прегледи, значи таму во главно мидат здрави деца и ризикот да дојде во контакт со некое заболено дете е минимален. Да. Рековте, епидемијата е секако прогласена на територија на град Скопје и тука веќе од 6 месеци па нагоре се вакцинираат децата. Доколку некои од останатите градови и дојде на гости во Скопје, препораките кои се, како да се движат родителите со малите деца кои што не се од главниот град, се од останатите градови, можноста за зараза со самото присуство? Можноста за зараза, доколку не се вакцинирани, е висока. Така да, пожелно е да не доаѓаат во Скопје. Иако бројката ќе кажеме дека на невакцинирање најголема во Скопје,
останатите градови секако... Нема. Во останатите градови нема. Меѓутоа, вие не знаете каде се во Скопје може да дојдете во контакт со заболено лице и да се разболи. Ако се децата редовно вакцинирани, се заштитени, значи тука ризикот се сведува на минимум. Меѓутоа, повторно она ќе го кажам, да се избегнува генерално сега кога е епидемија, посета на групни настани, на шетање во затворени трговски центри, на собири, семени собири. Значи, тоа нека се одложи за понатаму. Период на изолација во секој случај. А колку е значајна вакцинацијата во светски рамки? Говоревме и пред почетокот на разговорот за оној вакцинален картон кој што го бараат секаде каде што сакаат, може би, идните студенти да се запишат на некој од универзитетите надвор од Европа и во Европа. Секако потребата од сите вакцини и тој вакцинален картон значи прва и единствена можност да се продолжи понатаму со останатите апликации. Па тоа веројатно сите родители кои што ги праќаат своите деца надвор на школување го знаат дека сите едукативни установи, било да се тоа коледжи, факултети, гимназии, при уписот на деца обавезно бараат вакцинален календар да докажат, значи да донесат заверено од здравствените власти да се обезбедат дека на вистина децата ги имаат примено сите вакцини. Независно дали се тоа земји каде што вакцинацијата е, да речеме, по не е обврзна врз родителите. Меѓутоа, ако ги видите календарите и ако ги видите офатот со вакцинација и во европските земји, ќе видите дека негде во отприлике околу десетина земји, 12 земји, вакцините се задолжителни. Во другите не се задолжителни. Меѓутоа и во тие земји каде што е незадолжителна вакцинацијата, вие имате голем офат, кој што се движи над 90-95%. Тоа значи дека свесноста на тие граѓани е на многу високо ниво и покрај тоа што не се обврзани да ги вакцинираат децата, сепак се свесни дека тоа е еден бенефит и за детето, и за државата, и тоа го спроведуваат. Да. Ние продолжуваме понатаму со нашиот следен гледач кому ќе му дадеме предност. Добро утро. Ало, добро утро. Повелете, во програма сте? Вака, сум мајка на 3,5-годишна девојче. Сега во понеделникот се вакцинирахме. Меѓутоа, јас од вчера, значи најверојатно го фатив и грипот, имам температура. И сега колку можам јас, нели, ја оттргнувам од мене да не биде во контакт, меѓутоа она доаѓа, нели, мама што ти е и сето тоа. А сега малку стравувам во однос на тоа, баш во понеделник, 7 дена после значи вакцината, нели, се појавуваат оние реакции на вакцината. Сега стравувам дали може да има некоја компликација, значи нешто, нели, да префати вирусот од мене моментално и реакцијата од МРП и слично. Ви благодариме многу за јавувањето. Значи, да, сега е сезона и на грип. Симптомите на грип се тие, со температура, со болки во тело, со малаксалост, со кашлица. Заштита од грипот, повторно ќе речеме вакцината. Меѓутоа, во случај на вака, кога имаме заболено лице со грип, како да се заштити домашните и децата да се заштитат да не се разболат, е носење на маски, миење на раце, затоа што и грипот е капкова инфекција, значи вирусот се пренесува преку искашлокот, преку секретите, и на тој начин со заштитните маски до некаде ќе се заштити расевката на вирусот и миењето на раце, затоа што вирусот кога ќе се искашло останува на сите површини, секаде го има, така да и со допир и со ова може да се пренесе вирусот и кај тие што не се заболени. Е, сега оно што праша гледачката, ми се чини дека пред една недела го вакцинирале детето. Да, во принцип грипот не би требало да влијае врз некоја несакана реакција од морбилите. Значи, може, она што рековме, по примање на вакцината, 7-10 ден да има реакција од типот на температура, може да се појави осип, може да отечат плунчаните жлезди, значи некои лесни симптоми на инфекциите. Меѓутоа, може, ако дојде во контакт со заболен, со од грип, може да пројави и симптоми на грип. Така да,
Меѓутоа, немаме некој ефект врз некои побурни или понесакани реакции од самата вакцина. Докторка, тука пополека доаѓаме до крајот на времето предвидено за овој разговор. За самиот крај, секако вие продолжувате и понатаму со вакцинацијата и со сите оние препораки кои што редовно ги упатувате до родителите и до целокупното невакцинирано население од значењето на МРП вакцината во борба против епидемијата на морбилите, што е она што за самиот крај ќе го препорачате за сите оние кои што во утре не следат. Само заеднички можеме да успееме да се избориме со оваа епидемија од морбили. Стојам на располагање и за други емисии, и за сите родители кои што имаат било какви дилеми, да разговараме, да навистина ги да родителите почувствуваат безбедност во тоа што ќе ги вакцинираат нивните деца со вакцината. Да немаат страф, да немаат дилеми дека нешто му наштетуваат на детето. Напротив, вакцината е за добро и на детето, меѓутоа пред се и за добро на заедницата, на сите деца. Да не дозволиме да ни умираат уште деца од морбили. Да, уште едно прашање, јас се извинувам, во текот на разговорот него поставивме, веруваме значено и за гледачите, квалитетот на вакцините често е под знак прашалник. Колку тука треба да имаат дилеми, еве рековте 6.500 веќе вакцинирани без никакви реакции по вакцинацијата. Тоа говори доволно дека вакцините се тоа квалитет. Доволно говори дека се вакцините безбедни, дека тоа се на GlaxoSmith вакцини. Истите тие вакцини, било да отидете еве и у Грчка, има многу родители кои што се сомневаат па идат во Грчка, истите тие вакцини ги примат во Грчка, и било каде да отидете во европските земји, тоа се тие вакцини кои што се користат за вакцина за МРП. Така да, од тој аспект, во поглед на квалитетот на вакцините, мислам дека не треба да имаат сомневање, дека еве и овој факт 6.500 деца се вакцинира без никаква реакција, а ние и претходно со години која се спроведува вакцинацијата со МРП не сме регистрирале несакани ефекти од вакцината. Уште еднаш ви благодарам многу за расположението да разговарате на оваа значајна тема со нас во утринската програма Македонија денес. Сигурна сум дека ќе успеете во сето она што за сето она што се борите, вакцинација на целокупното население и надминување на оваа состојба. Верувам дека и населението ќе соработува со вас. Благодарам. Драги гледачи, ние продолжуваме понатаму. По кратка пауза се враќаме повторно во студиото. Имаме уште една тема за разговор, која што исто така верувам дека ќе биде интересна за да го задржи вашето внимание. Станува збор за амбициите на луѓето и колку често вие се чувствувате уморни од вашите амбиции. Што правите кога токму се чувствувате така уморни од амбициите? Бидете со нас.